Само материјална штета, со телесни повреди и без загубени човечки животи е билансот од сообраќајката на магистралниот патен правец Штип Кочани. Несреќата се случила во средата околу 20 часот и 30 минути на крстосницата кај Штитското село Крупиште. Во критичниот момент, 21-годишниот Б.А. од Кочани, кој управувал товарно возило марка Volkswagen Caddy, од засега непознати причини, возејки во ист правец со автомобилот марка Mitsubishi со швајцарски регистерски таблички, удрил во него. Освен оштетувањето како последица од мощен силниот удар, со телесни повреди се здобиле двајцата патници од автомобилот, а возачот, 58-годишниот Д.С. од Зрновци, останал неповреден. На местото на настанот е извршен увид, а против причинителот на несреќата, според информациите од Штипската полициска станица, ќе биде поднесен соодветен поднесок.